Дали толку ќе се расплачам, значи, се? Опа! Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добре дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, шо правиме? Денеска прво поздрав до овој човек, ако сакаш и ти да си поздравен, само да го коментираш со хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Пишете ми во коментари дали вие не можете да го издржите ова сонцево, заради тоа што печи, ме откорна, значи ме откопа овде и не можам, значи буквално морам да снимам видео. И денеска шит контент, ама денеска на позитивна страна, не правиме денеска дистрекови како во прошлата епизода. Иначе, ако се прашувате дали дистрекови ќе паѓате на друго, немам потреба заради тоа што претходниот тој човек кој што ме хейташе, едноставно нема доволна публика за јас да му дам него реклама или тој мене да ми даде реклама, така да едноставно мислам дека не е потребно да му правам јас него дистрек, да му давам фри реклама, џабе да се секрени, што би се рекло, со прегледи. Така да, денес правиме реакција на што правиме реакција, бе, јас уште немам уклучено YouTube, јас ќе сум правел реакција. И за мене цео град, и за мене цео генг, први ако сам. Денеска правиме реакција на Фейп и YouTube Македонија, така да, фала Богу, нешто позитивно. Иначе, ваква песна сакавме и ние уште одамна да направиме со Ставре и цел текст го имавме све спремно, едно друго, све тоа беше спремно, ама не знам таа песна, нигде никаде само ја имаме заборавено. И сега после ова песна баш ми текна на таа песна и си викам кај е тој текст, буквално го немаме тој текст. Ќе пробаме да го најдиме, така да, може да изгледа, почнеме, значи, 294 лајкови моментално. Коментари да видиме, Никикс ти зеде идејата и не кажа дека ти донесе во МК. Јас не знам за која идеја овде се пренмува. Нема везе. Песната грми, секоја чест за трудот. Океј, значи овде се позитивно изненадени да речам. Мислам не корона. Значи, едва, не, иначе да не сватите као еј се зезаш со такви работи, туку ете малце да шала едно друго, да имат малце позитива, нели, нормално е позитива да си има. Едва чекам да ја слушнам. Добро изгледа ова, на премиера било, песната е закон. Жига коментирал, така да, може да почнеме. Еј, песната била на премиера. Јас не знам. Може да почнеме. Океј? Значи, јас секој кадар ќе го прокоментирам. Секој кадар ќе го прокоментирам. Значи, научи се Ники за зборови. Значи, джипи. Опа, Никикс и Ставре. А мора малце, мора малце. Оје. Овој, тој беше што го оцена, Вајгале, мислам. Ој, овие не ги знам кои се. Сори, ако, а, овој е Стефанатор. Чекај, дали кај мене е лош квалитетов или појма немам. Да, лош е таму квалитетов, така да нема везе. Океј, Кике Цветче и Иван Ајнштајн. What the fuck, овие шо прават? Cute Panda. А види го братот, види го братот кој прети цвит, а? А се знаете исто како во YouTube, еј. Иначе, нема да оценувам како типа на, сваќате, флоу, едно друго, едноставно овде се гледа само позитива, само позитива. Вау! Океј, Жика. Види го пак Никикс, Никикс и Секула овде. Овие се Никикс и Секула, да знаете. Само една замерка имам, една замерка искрено до сега, заради тоа што едноставно дел од јутубериве појќе се повторуваат. Као во типот на, на пример, јас неколку пати се повторувам, мене тоа не ми смета, нормално, не, шала на страна. Значи, свето си е океј, значи, ама, на пример, да речам, во преголема доза се имаме ние појавено. Кој ми пиши сега на новиот телефон? Не знам кај ми е новиот телефон. Значи, во преголема доза буквално се појавени, да речам, Джипи, Стев, јас, исто така, така да, мислам дека тоа е едната замерка. Еве, пак Джипи, значи, Джипи беше во претходниот кадар, па пак сега. Како започнам, овдето нямаше напорно, како започнам, овдето нямаше напорно работе. Чекај, како започнав овде YouTube немаше. Но дали така вика? Искрено. Добро, не коментирам. Еве го Енди, вау, зверот, зверот. Иван Ајнштајн и Лорд. Океј, за сега од песнава, пошто ми песнава е 2 минути, искрено песнава ќе кажам дека као песна за слушање не е, ама буквално имат позитивна она страна, као, сваќате, значи, сцена, YouTube македонска сцена, лајк ако сакате и ние да направиме македонска сцена. Сега, ма копирате вака така. Не копираме, туку го имавме планирано уште пред да качам 2-3 илјади субови. Големи во срце, сање вери оствари, хејтер ми вика престани, не слушај и друг. А не знам што е поентава со видеава. Буквално не знам што е поентава со видеава, заради тоа што јас овие видеа не ги имам гледано. Буквално не знам што се има дешава на као, во типот на дали му имат Кике Цветче и Иван Ајнштајн, дали му им е давано пари на човеков или не знам са, јас не ќам да грешам овде. Не знам дали е нешто хуманитарно, буквално. Вика крени глава и настави, никад не е касно за сонот ти да го Ова вчера го гледав. Ова вчера го гледав, ова видео буквално. И она, значи, пред три месеци било видео. Јас сега го гледам видео. Ама сепак, секоја чест, секоја чест што, ајде, втор, трет јутубер кој што стига до Silver Play Button. Браво. Оствариш, ајде, нека нема драми, нека нема хејт, да идеме јако, да летаме ко плен, ти пружаме љубов преку обичен. И пак, едно, значи, едно fucking исто. Буквално според мене, знаете што требало да се направи овде? Све, значи, све е бомба, све е бомба, не речете после Никикс хејта жваката. Све е бомба, ама, на пример, требало да направи као во типот на, на пример, GP е прв и се уште ќе е прв, там, пара бара пам. На пример, Стеф, како Стефо НАТО. Значи, 300 глупости може да смисли. И така за секој јутубер, буквално може едно 30, 40 јутубери да направи и да не се поновувате ни исти, ме сфаќате? Така да. Да бидеме вредни ко златен трофеј. Е, кажете ми сега дали ова е вистина, стоиш сам, да ќутиш сам во тишина, од никој поддршка на YouTube нема, виднина се трудев и борев, докажав дека истина, колку Вау! Океј, искрено, мене најмногу што ми сметат е аутотюнов, ама сфаќате сега, на пример, автоматски правам вака, сфаќате, си се возам јас. Значи, си се воз. Значи, пуштај, види ги двајцава ѕверо, види ги двајцава ѕверо. Само сакав ти кај нас YouTube да биде тренд. Ова е многу лудо видео, искрено. Ташич нема гейминг влог, што било нека е, се прашував и мислев каков ли ќе биде утре, да, дали ба на некој за ова ќе му текнеше денес. А, брат, ќе заплачам. Ќе заплачам, значи, стварно, колку ми се драги овие сите јутубери. Значи, не сте свесни колку ми се драги овие јутубери. На многу срца се освоени, се појави публика ми го не заборам, ни најголема поддршка. Браво, Фети, браво! Значи, за толку кратко време, значи, ти скина на сценава, стварно. Мора да дам аплауз, иако ме хејташе пред некој ден. Са македонски, дали е јасно дека овде YouTube постои? Дали е толку од песнава, брат? Дали е толку, ќе се расплачам, значи, сега. Значи, ќе се расплачам. Не, стварно, многу добра енергија, искрено. Заради тоа што, ете, прв мислам дека е направено ова. Буквално скоцкано, да речам, окей, сега, едно што ми смета мене најмногу е тоа каде што во типот на не звучи баш толку, да се служат баш со зборови, тој што шопет уствари. Друго, што ми сметат е спотчево малце као во типот на едни исти луѓе. Искрено, и јас овде си се бројам као во типот на зошто јас да сум појавен три пати, некој да не е ич појавен. И тоа би било уште додаден плюс буквално, сваѓате, она као, замислите, значи, песнава, колку имат прегледи? Песнава имат прегледи 1400 прегледи, песнава ќе имала досега 1600, 1700 прегледи, ќе влезела автоматски во recommended плюс, ако биле уште многу луѓе. Ама вака сме едно десетина јутубери кои што се појавуваме на сценава, и многу тресам зелени, бе, шо ми е гајле, кој сакал нека се појави, кој не, фала ти, Фејпи, легендо. Легендо! Готово, легенда. Значи, некој ќе ме свати дека хејтам, брат. Вие лижавче. И така вика, значи, вие шо правите, маре, добри сте. Не знам што зборам. Најдобар момент, искрено, од песнава немам најдобар момент. А, ти ви овде некој заспал на... Ако некој имате гледано ова видео, обавезно да го гледате, 24 сати не спијам. Лајкнете уште еднашка, сабскрајбете се, станете Никикс фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ова и 2, и 3, и 6 е ова, да знаете. Шо ми се толку криви прсти, бе?